Здраво! Каква сте? Звонче како кај дедо ми, стан како кај мајка. Нели? Затоа сме тука да смениме се што треба. Гледам дека до пола нешто сте искорнале, бидејќи ги знам овие станови. Да. И знам дека има вакви тука вградни плакари, некои, не знам што имаше. Еден викенд дојдовме, извадивме се што беа од плакари овдека и изгачки врати, да. Па сакавме да го сетиме просторот, што беше така малце понатрупан и сакавме да го сетиме простор за да можеме да знаеме што како да превземеме. Сега кажете ми вие што сакате да постигнете, тоа има некаде 75 квадрати мислам во основа. Така да. Сакаме да постигнеме да направиме одделни соби. Овој дел да биде посебен дневна соба. Добра. Овој дел да биде детска соба, со тоа што овој дел каде што е отворениот сакаме да го затвориме, да го созидаме и од оваа страна да отвориме врата каде што ќе има влез кон детската соба. Овој дел би сакале да биде како со така некое стакло шарано нешто, да не се влегува директно во дневната. Баш. Дневната да ја затвориш. Така, да, така, во тој некој концепт да биде во тој дел. Остава таму кон дека имаш остава. Да, во таа остава, па да, ќе остане остава само што ќе ја предимenzионираме, има некои сталажи дрвени каде што нели порано се чувало неки нивни работи таму, ние тоа ќе го отстрани, ќе си остане повторно остава за точаци, за опрема и такви работи. Овој дел овдека ќе го прилагодиме како да кажем, као плакар, ама не беше она класичен, него нака за доаѓање, оставање јакна, клучеви, така нешто да, за на брзина. Да, од дневната соба сакаме да извадиме да направиме као мала тераса. Што ние сакаме тераса од сам поготово летен период. Така, кој има послободно време. Дел да се направи тераса. Да. И после? Во детската соба сакаме прозорите да ги замениме со врати. На отварање, да, француски балкончиња, да, каде што ќе влегува светлина, затоа што сам целиот стан само на оваа страна, да, е на таа страна ориентиран и сакаме максимално да искористиме во однос на светлината. Сега не знам кај мајката ми тука има трпезарија. Кај вас кај ќе биде? На овој дел? На овој дел овдека ќе биде трпезаријата, од таа страна каде што беше кујната, да. Овде беше кујната порано и тука исто имаше блакари и тие ги извадевме. А кујна? Кујната ќе биде во внатрешниот дел каде што е логијата сега моментално. Во тој дел, да. Ајде. О, па ова е голема. Во другите станови е, не знам, до тука вајде. Да, парченце некој кој тераса. Така, баш кога го видовме овој дел, баш се рекоме, човече, ова мора да биде кујна. Мора да биде кујна. Мора да. Малку е тесничка, ќе треба веројатно само од едната страна да би биде. Да, имавме замисла од зидов од оваа страна да стоат елементите со сите тие апарати. Мора да што водата е таму. Да, од тој дел, овој дел да биде пролаз. Со скиите ќе ги користиме за лустри. Ќе ги користиме како декор. Декор кујна. Да, може. Сега натаму. Овој дел е ходникот, каде што спалните. Да, кон спалните и кон бањата, да. Многу се добри станови со милиарда дупчиња за плакари, за не знам. Да и самиот ходник е доста широк. И кога ги извадивме плакарите што се од оваа страна, од лева и од десна, Так. добивме до идеја дека има доста простор и сакаме да стеснеме ходникот. Да, и ни дојде до идеја да направиме гостинско веќе. Мало, не многу големо, во овој дел каде што е плакарот заедно со овој дел од ходникот. Со тоа што во ширина би можеле да дојдеме во однос на ходникот. Аха, Во тој дел. разбирам. И сега Сега прашање дали може да се извади тоа, да, се колку е тоа изводливо, бидејќи едната шолја е дури таму, Така. овдека гледам некоја цевка, не знам дали е оперативна добра, дали може од нејза нешто да се извади. тоа треба да провериме и Треба да се провери со водолоџијата на лице место. Во бањата ќе менуваме концепција или останува се на исто место? да, ќе менуваме. Да. Кадата сакаме да префрлиме од другата страна каде што е парното сега моментално. Да, така се ослободува доста простор. Доста простор, да. Па шолјата наваму. Шолјата ќе се повлече навака од оваа И од страна. таму Да, мијалници. мијалници, да. Два мијалника сакаме да ставиме. А вака стилски ништо не те прашав за стилот. Слободен стил. Слободен стил? Да. Ајде. Успално. Ово е спалната овдека, да. Тука гледам сте си поработиле. И на тука проблемот. поработи, да. Добро. Да. Телевизија гледате? Да, гледам. Добро. Уф. И па има да тука, таму нешто ќе смислиме. Ќе се снајдеме. Зависно од Добро. концепцијата, нели креветот кај ќе стои, ќе ви покажам, ќе видите, ќе се одлучите. Вие ќе пресечете кај да ви стои телевизорот. Важи. Подот
ставаме преку него или го обработуваме постојниот? Пак ќе го обработиме постојано, што е дрво и пакетот е во солидна состава. Оставам на тебе да видиш во кои делови како што треба да се коригира. Ќе се санира, меѓутоа ваков паркет ако ни фали некаде, вајда нема да ни фали, ќе видиме, не знам, одов дека ќе скомбинираме со плочки комбинација. Да, кодничињата евентуално со плочки за да има за трапезаријата. Да, може така, супер. Важи. Ајде. Викендов ќе стартуваме? Да. У слободен стил. У слободен стил. Супер. Неверојатно е што се подот може да направи. Бидете креативни. Почетни курсеви за фризери и шминкери. Академија Авангард. 3 136 175. Академија Авангард. Свежи идеи, архитектонски достигнувања, тренд, идеја плюс, дизајнерски решенија, стил во домот, уредување по фенг шуи. Читајте Мој дом и креирајте нова визија во просторот. Югоекспорт Стил ви ја представува најновата колекција на мебел со најголеми попусти и изненадувања досега. Со секоја купена кожна гарнитура изберете релакс лежалка, фотелја или клуб маса гратис. Трпезариски сетови, комплет маса и столици од 199 евра. Клуб маси на попуст и до 42%. Комплет спални соби од 399 евра. Ве очекуваат и многу други изненадувања. Посетете не на Скопскиот саем за мебел или во еден од нашите салони. Югоекспорт Стил. Естетика на кованото железо. Изработка на огради за скали, огради, заштитни решетки, мебел, врати и балконски огради од ковано железо. Проектирање, компјутерска обработка, изсветување и монтажа. Унига инженери. По симпатичниот разговор со Цветан да го разгледаме уште еднаш станот и да видиме до каде стасал тој, што би требало да му оставиме да доврши пред да почнеме и што ние би направиле кај нив со оглед на желбите што ги имаат. Станот е еден од типските станови во градски зид. Градскиот зид во Скопје е направен по најстроги мерила за конструктивна издржливост на системот, бидејќи е работен по земјотресот во Скопје 70-тите години. Па така што се однесува до конструкцијата, ова се едни од првите градби што се изработени според прописите кои денес важат, но и не знам и колку се почитуваат во новоградбите. Внатрешниот распоред на овие станови е многу солиден. Се работи за соби кои имаат доволно простор за да се сместат нужните функции во нив, комотни и пространи, со модерен распоред. Она што овој стан го одликува, што многу семејства го преправаат, е соба која треба да прерасне во детска соба, а сега е во состав на дневната. Поточно во основниот распоред таа е обично преградена со хармонична врата, што сега е извадена. Становите на градскиот зид обилуваат со вградени плакари, кои ете вака биле сработени. Однапред заклучиле дека бидејќи се вградени нема потреба зидовите да бидат и обработувани, нешто што сега ќе го измениме. Главната мака на станот за Цветан е како да се сработи гостинско WC, како да се реорганизира бањата, која на сметка на остатокот од станот е навистина лошо организирана и мала.
каде да се смести машината за алишта и како да се искористи еден простор што не го имаат повеќето станови на градскиот зид. Оваа логија, која е сега затворена, а треба да прерасне во кујна. Другата желба е како да се сработи тераса која ја нема во блоковите. Ни се чини дека во овој распоред за неа има доволно место за да се сработи во нишата на дневната, во која обично луѓето или ставаат работна маса, или цвеќиња, или во најдобар случај трпезариска маса. Еве го нашиот распоред. Терасата ја ставаме токму на местото што го говоревме. Со тоа ја стеснуваме дневната соба, но кај нас целата кујна ќе биде поместена во логијата, па за трпезаријата останува вистина комотен простор на местото на првично проектираната кујна во станот. Тие сакаат апсолутен минимализам. Имаат купено гарнитура во зелена боја и фотелја во тиркизна боја. Зелената и тиркизната се нивните омилени бои, кои и ние треба да ги примениме во просторот на дневната и на кујната. Кујната ја организираме во должина. Повторно боите ќе бидат зелена и бела. Организирана по желбите на сопствениците, треба да има голем фрижидер и високо поставена фурна. Спалната соба е одлична. Има простор за 2 огромни плакари. За да се овозможи место и за плакари за телевизор, замислуваме преграда на самиот плакар на кој подоцна ќе стои телевизорот. Што се однесува до овој голем плакар, нивната желба на која не годував беше да се сруши преградата кон дневната и плакарот да функционира како плакар соба, со 1 или 2 влеза. Сепак ова решение поради тесниот простор во внатрешноста ќе отпадне. Бојата ја замисливме на почетокот циклама, за да биде поразлична од остатокот од станот, но и ова подоцна ќе се измени. Најмногу размислување имаше околу бањата и тоалетот. Треба да влечеме инсталации долж целата бања, за да можеме да составиме 2 нови простории, посебна мини остава каде ќе се смести машината и бойлерот и миниатурно WC. За да има простор во тоалетот, мора да го изведеме со вградно казанче, поради што ќе треба да го срушиме и наново градиме зидот што ги граничи двата простора. Во детската ќе влеземе на работ на дневната и ходникот. Ходникот ќе биде минималистички, а за преодот предложив транспарентна преграда од стакло, плексиглас, растегнати конопи и слично. Останува тоа како решение. Да започнеме со работа. Таваните не ги демонтира Цветан со пријателите, ги симнавме ние. Излезе дека е далеку повалкана и покомплицирана работа, за да ја изработиш со шише пиво, грицки и лежерно за еден викенд како што тоа било со плакарите. Освен самата трска, ќе отпаднат и овие штафни кои ни се бескорисни за подоцна да се намести гипс картон. Ние пак дополнително ги рушиме оние позиции што ни останаа. Преградниот зид меѓу старата и новата кујна, зидот кој ни пречи за да го изведеме тоалетот и просторот за машината, остатоци од плакари, плочки и демонтажа на сите внатрешни врати. Потоа беше изработена целата корекција на електриката според новата шема, реинсталација на водоводот и реорганизирање на просториите со нови преградни зидови од гипс картон. Се спушти и таванот, во кој не остави видлив ниту еден бетонски дел, зашто заклучивме дека конструкцијата е прилично груба, требаше да се коригира многу и сето тоа ќе чинеше повеќе од колку што ни одговара. Преградите се завршени. Завршен е и новиот преграден зид за телевизорот во спалната соба и поставени се сите прозорци. Радиаторите ги демонтираа, се прераспоредија инсталациите и наспроти моето инсистирање да ги задржат старите гусани, зашто и покрај изгледот и големината сметам дека се подобри, решија да купат нови. Остана да се обруши отвор во бањата каде сакаат прозорче. Бањата е завршница на оваа зграда и почеток на следната, нешто што ги збуни мајсторите. Се работи за дилатација или нужен простор кој треба да се остава помеѓу два независни објекта кои се лепенки меѓу себе. Истиот обично е околу 15 на сантиметри и дозволува зградите да работат самостојно, исклучително важно за нашето трусно подрачје. Може да одмориме со малку набавки, кои веќе ни се нужни за овој простор. Од нив го земавме вградното казанче, но исклучително важни во моментов ни се плочките. Ние сме во шате. Годинава некако како во тренд со зелена и тиркизма. Да, свежи. Освен сите кремасти нијанси и токму таква плочка ми треба за акцент. Значи и во станот боите преовладуваат како тиркизна и зелена, значи главните нијанси. Во бањата би сакала исти такви некои нијанси. Свежи тонови да употребам. Сега да те прашам, ќе одиме со клод плочка или со нешто мозаик? Па повеќе би сакала да е мозаик, бидејќи во бањата имам парапет за мијалници. Погоден е мозаикот за сецканици, нели, по димензиите. Значи, плаво или зелено? Има нешто тука на плаво
Аха, да, ова е како цела плочка, ама после Да, кога се кога ќе спои се изгледа сфундира. вак. Ама е малку морско. Не ми е доволно Да, не е тиркизно. толку тиркизно. Така е, тиркизно. Е, сега наваму има уште моделчиња, Кафени црвени, не? кафени, црвени, Ова е веќе зелени. нешто. А? Да. Ова и ова ми се интересни. Со тоа што ова, бидејќи е појака како зелена, Да, појака е. ми изгледа убаво. И има повеќе нијанси на зелено внатре низ низе. Да, шаренко е и мислам дека еден цел дзитак оставам во таква зелена, и плюс тоа парапетчето за мијалникот би било доволно. Е, сега основната плочка, остатокот. Остатокот сакав да биде бел, чисто бел. Ова е еден тип, сега малце е оваа прошарана. Малку шаренка е. Да, меѓутоа има и основна бела, баш бела. Така, тоа би Е, било ова. така нешто. Да. Е, Добра. сега за подовите, значи нешто на сивкасто, како дрво, има наваму. Добро, не беше дрвото првичната моја идеја, ама окей. Добро, тоа е вкус, нели? Да. И сега има нешто тука, едната е ова е малце повеќе на покривичаста. крем, да. И имаме нешто вака, две сиви посветло и потемно. Да, овие се убави. Овие мислам дека баш ќе одговараат Интересни за... се. Може да се вклопат за бања, за кујна. Да. На крајот на криштата, бидејќи нели инсистирањето е за овие, подобро е можеби да им ги фотографираме ве вака неколку нијанси и да им покажеш. да им се покаже и да изберат. И она што ме интересира е дали истите плочки, овие дрвенестите, можеме да ги ставаме и на тераси. Може, ова е порцеланска плочка со антислип, значи од озгоре, не се не лизга. Епа, одлично. Нешто Баш е ќе погодна избереме за надвор, за едно внатре и за уште друго, повеќе. Да скомбинираме. Океј. Свежите зелени мозаични плочки што ги избрав, ќе бидат целосно според желбите на собствениците. Во комбинација со белите, ќе биде исклучително светло, разиграно и интересно. Но што се однесува до подните плочки, инсистираа на дрвени дезени, и тоа сиви во бањата и кафени во ходниците, а зелени во вецето и оставата. Во принцип е во ред, но знам дека ќе имаме малку проблем со спојот на сите плочки заедно во смисла на колоритот. Сепак може би боењето на остатокот на просторот ќе помогне. Главната боја за сите простории е многу светло сива. Таваните остануваат бели и дел од зидовите како акценти во силни бои. Една силна тиркизна. Знаев дека фотелјата им е тиркизна и искрено се размислував која точно тиркизна боја е таа. Одбрав прилично смела и потемна нијанса со оглед на тоа што во неа ќе бидат само зидот од трпезаријата и преградата од ходникот. Зелената е бојата на кујната, требеста и слична како нијансата на бањата. Еве како можете да одберете која фуга да ја ставите на одредени плочки, доколку имате фуги што сте ги набавиле и сакате да ги искористите. Белата не ми се допаѓаше за подна, зашто лесно се валка, освен ако не е посебна фуга. Па така во бањата, особено поради белите плочки, фугата и на зелената ќе биде бела, а во оставата и тоалетот светло сива. Виктор продолжува со кујната. Кујната ќе биде во сива плочка која има дрвен дезен и димензиски наликува на паркет. Ова ќе биде дефинитивно добар спој со зелениот зид. Истата плочка ќе ја поставиме и на главната тераса. Мора да се постави подолжно за да може да се обезбедат добри падови. Од истата плочка тој подоцна ќе ги обработи и горните зони на зидчињата од терасата. Се, освен малите тераси, кои се практично околу 30 на сантиметри и представуваат дел од бетонска греда, а се користат од спалните соби. Му беше страв да ги мести без обезбедување, поточно ограда. Затоа бевме во гостивар во Пес Пазули, за да ги нарачаме оградите. Во меѓувреме да видиме до каде сме. Дневната и спалните сега се светли, со една силна боја по избор која доминира. Во кујната е зелената, во дневната сината, во спалната циклама. Детската останува бела, бидејќи засега нема ни да се работи. Сите плочки се поставени и време е да настапи паркетарот на Цветан со својата работа. Мене ми останува пак доволно време да направам уште една нарачка, а тоа се вратите. Затоа сум со Кире од КСБ Дизајн. Тука имаме уште 3 врати, значи оваа ти е тука кај што стоиш стандардно. Оваа на надвор мора да ми се отвара. Така? Некаде, лево десно. Нема проблем. Сега детали, бидејќи сме подигнати на 15 сантиметри од долу. Па може да го решиме овој проблем
така што да ги пуштиме првазите скроз до така. почките, а вратата се остане на ниво. Така, значи не ги сечете од фабрика колку што се касите, пуштате ги додолу, па тука ќе видиме на лице место. И сега овдека нема мич простор од оваа страна. Ќе мора да го работите. Тоа е со првачето веќе постоеш кој што е направено за тоа место. Значи може да го исечеме да биде како лајсна. Ето така. Да се замаскира тој простор таму. Добро. Моделот да ти го покажам. Значи тоа ми е битно. Тој. Тој модел, тој ми се допаѓа. Се што ќе има до зидови, скитирајте, ти утре појам. Тука не би требало да имаш проблем, барем на овие позиции со зидови или... Како што гледам, не. Овдека, може би, не сум сигурна. Ама се коригира, тоа нели ќе си го поминете со акрилен кит на крај. Така. По 2 недели сме назад со врати. Вратите се одлични, делуваат масивно, богато и бело по мој вкус. Искрено порано сите врати ни беа кафени, дали букови или дабови. Евентуално ако сте имале стара куќа, можно е да ви биле бели, бидејќи се бојадисувале со мрсна боја во некој тон. Сега сум повторно среќна дека има одличен избор на материјали во најразлични бои, од кои речи си секој пат ја бирам белата, како најлесна за комбинација во просторот. Конечно, просторот е подготвен за мебел. Во него среќа немаме измени во градежниот дел, но затоа има во спалната. Никако да се ускладиме со боите. Циклама спалната станува зелена, како лесна за џвакање за цветан, зашто идејата која првично ја имавме со проектот, истата да биде циклама, некако не му легна. Штета што ова не го заклучивме пред првично да биде избоен зидот. Кога веќе се ни е избоено, одам во Акрон да ги нарачам нашите плакари. Ви дадов 4 позиции во станот, меѓутоа 2 ќе се работат, едниот е ходничниот и вториот е овој што веќе го имаш отворено, плакар во спалната соба, кој е малку специфичен, вакви сме работеле ние, до сега сме ги опитале за нас. Бидејќи има еден гипскартонски цип во центарот на плакарот, на кој што се обесува телевизори, имаме инсталации во него. Организацијата јас ја направив, вие сте ја нацртале, сега ти кажи ми, изводливо е вака со 4 врати како што сум го замислила јас или имаш некој подобар предлог? Има и друга опција да бидат 2 врати кои што ќе лизгаат позади зидот од гипс картон. Сега тоа значи ако лизгаат зад зидот, мене ми е во моментот изведен на 50 сантима, колку што ви е големината на корпусот. 50 сантима е до зидот. Длабината. Треба да го поместам? Ќе треба. Барем 5 сантима. Многу ќе се израдува гипскартонџијата мој. Тоа е. Добре, ама кажи ми, гледам дека е единечна шина во прашање што ме 5 сантима. Единечна, тоа значи кога едната врата ќе биде отворена, другата нема да може да се отвори. Во еден момент една врата, да. Добро, а дали можеме да го решиме тоа со двојна шина, значи со стандардниот? Двојна шина, тогаш 10 сантима. Шкртам 5, пишам 10. И кај мене зидот е 80 сантима, гледам кај вас сте го прошириле плюс, јас не би го ширела, заради тоа што корисниот простор ми го намалува видливиот, да речам, пристапниот дел. До тој дел позади телевизорот, да. Така што ми се чини дека подобро би било да остане 80, евентуално дали има некакви кучници што може да се стават? Има. До кај да оди, да, до тука да иде, да не шета до крај, да не тресне некоја глава. Има. Ќе ставиме до каде треба да иде. До каде сме? Да. Добро, окей, тоа е тоа. Договорено. За некој ден тие ни се на терен. Ќе биде монтиран еден плакар во ходникот кој треба да послужи за складирање на постелнини и крпи, па затоа е целиот во полици. Неговата монтажа е прилично лесна, за разлика од оној во спалната соба. Прво се монтира основниот корпус на плакарот зад зидот, а потоа едната страна, па вратите, па другата страна. Шемата ќе биде на крајните делови од плакарот да има фиоки и полици, а во централниот дел, кој е половина задскриен зад зидот, оклаги и за обесени алишта. На таков начин ја користите целата површина на плакарот, а зидот пред него за телевизор и дополнителна комода. Зидот на терасата се фасадира и на неа ќе и фали уште оградата. Од детската соба се преселува еркондишнот во дневната. Дупката за инсталациите ја пробија хируршки, што особено ми беше драго, бидејќи овие згради се фасадирани со мали плочки кои не може да се најдат и поправка на вакви позиции едноставно е невозможна. Немаше друго решение за надворешната единица да се скрие повеќе од ова, поради недостапноста до спојните делови, што секако на сеат му се потребни за и понатаму да може да поправа, сервисира, ако за тоа се појави нужност. Може да се бавиме веќе со завршните работи во станот.
Па затоа сум во Манекс. Без разлика што ќе одберам кај нив, тие сакаат да ми покажат нешто ново. Кажи дека сакаш нешто ново да ми покажеш? Да, имаме ексклузивна нова нови работи. Програма од Егло. Така. Исто и од ексклузивната програма новата со LED лустерите што се. Да. Приноста на овие LED лустери е тоа што се доста функционални. Пример да се стават во трпезарија, во дневна, Така, на шанк. на шанк. Едно, да. да се испланираат на повеќе места. Како и за канцелариски потреби. Вистина? Да. Рецепции. Пример, овој модел тука има 6 power LED-а, кој што секој LED троши 4,76 вати. Просечно, значи, целиот лустер околу 29 вати, а дава светло околу 150-160 вати светло. Друго што може да кажеме за овој лустер е тоа што може да се подесува висината во секој момент. Тоа дали ви треба погоре, подоле, со тоа што крајната висина иде до 1,50 м. Друг модел од програмата на Егло е овој лустер, кој што го имаме ние тука изложено по големиот, меѓутоа го има и како во помала серија, што може да се комбинира помалиот со поголемиот, со 7 power LED-а. Секој power LED троши по 4,76 вати, меѓутоа светлоста е негде поголема, околу 180 вати дава светло. Друго од програмата на Егло е со RGB светло, тоа е најнова варијанта. Да. Со тоа што овој лустер може да минува боја, црвена, жолта, портокалова, зелена, плава. Со тоа што тоа е амбиентално светло, значи кое сакаш можеш да си го уклучиш. Претпоставувам дека главното е од оздола. Да. И ако некој светло сакате, пример зелено да свети, се стопира на дајлинско и ти свети само тоа. Ме прашуваат, нели, ама кои се новите тенденции во осветлувањето, исто како и во мебелот, и нели благодарение на новите модели што излегуваат, многу лесно може да се заклучи. Тенденцијата е, нели, освен новата технологија и незината употреба, на што поравни, поедноставни форми и пред се бели. Да, и ние, значи, како генерални застапници за брендот Егло за Македонија, и сите до сега, значи, каталози што ги прават како нова тенденција 2014 година, и секој, значи, било кој лустер доаѓа, значи, со комплет, значи, со LED сијалички, со тоа што не значи дека и тие со кристали не може да се стави LED сијаличка. Значи, не си ограничен во моделот. Да. Повеќето светилки кои ги одбрав за станот беа вградни, бидејќи просторот над новиот таван ми дозволува да го сторам тоа. Па така и во кујната, и во бањата, и во дневната поставив вградни LED светло. Ова особено е важно, бидејќи по барање на Цветан, електричната инсталација не ја изменивме целосно, туку само ја коригиравме. Така, овие светилки нема да ја оптеретат мрежата воопшто. Целото осветлување во станот, кога сите светилки ќе бидат запалени, ќе се сведе на јачина од приближно 290 вати, што е еднаква на еден поголем лустер за дневна соба, а ќе ни биде осветлен цел стан. Во станот треба да се донесе и мебелот. За него се договараме во Арбор. Ги разгледа, предпоставувам, цртежите што ти ги испратив. Сега кажи ми, мерки си зема? Мерки си земав. Според инсталациите, сепак мислам дека првичниот проект треба да се измени. Единствено би требало електричната плоча да се помести малку некај средина. Тие имаат имено ми испратија сега, нели, скица за кујната, како би сакале да изгледа, иако претходно ја имавме договорено со потната на крај таму кај фурмата. И така ми се изведени инсталациите, сега и аспираторот ми е таму. Треба за аспираторот да се монтира овде на крајот од кујната, меѓутоа предлагам тоа да го скриеме со маска. Добро. Или алуминиумска или медијапанска. Добро, за кујната е во ред. Кажи ми дали други проблеми некои имаме во однос на распоредот, конкретно за фрижидерот ме интересира. Кај фрижидерот имаме помал простор, захтева тој фрижидер 92, бидејќи има две врати, поголем простор. Мој предлог е да се порамни нивото со постоечкото ниво, значи да може да се отвора вратата. Да. Така ќе го направиме. Во тој случај ќе ја поместиме цела кујна за 7-8 сантими, колку ни се потребно. Не мораш да ја поместуваш, во принцип само ќе го кренеме фрижидерот и може да се отвараат веќе вратите. Повеќе простор ќе оставиме за него. Добро.
Сега за другите елементи, во ходникот имаме две помали елементчиња, овие долните се на отклоп, ова горното е за фиока, закачена на зид. Предпоставам нема проблем што е гипскартон? Нема проблем. Тебе комодата не вака. Заедно ќе ја препроектираме. Значи пак да има фиоки, ама да има еден празен централен дел. Последно е шанкчето. Значи тие инсистираа на некакво шанкче, сега дали ќе го правиме, нема да го правиме, не знам. Еве чисто као концепт, нели, да го имаме. Ако го правиме во што материјал треба да биде, со оглед на тоа што се друго не е иверка. Ова предпоставувам не може во иверка. Не може да ја виткаме иверката, мора да биде направено од медиапан флекс, кој што се витка и се обликува, се прави кутија, зависно од желбата на инвеститорот. Во нашиот случај 20 сантими кутија, која соодветствува со ширината на овој столб што се појавува. Океј, ќе видиме за шанкот во секој случај. Значи, комодата е бела иверка, комодичките ходник бела иверка, кујната бела иверка, се е бело. Се е бело. И единствено корпусот побараа во кујната, значи самите елементи да бидат изработени во светла сива иверка. Добро. Као да се разликува, не знам колку ќе се гледа, ама мора да се скачитува. Да, ете така. Пред да пристигнат арборци, како завршен детал на терасите, после фасадирањето, поставката на плочките, а пред плочките на малите тераси ги поставуваме оградите. Дојдоа, земаа точни мерки и се вратија за 2 часа со целосно подготвени парчиња од алуминиумската ограда, која ја монтираа на 3 тераси за околу 2 часа. Оградата изгледа многу стабилно. Естетски е како иноксната, но е двојно поевтина од неа, а што се однесува до монтажата, таа е релативно иста по должина. На малите тераси гредите се добро измазнати, па дури сметам дека и не мора да се поставуваат плочки, туку само прак на излезот. Сепак Цветан инсистираше на плочки, Виктор на ограда за да ги постави, па еве и двајцата ќе бидат задоволени според барањата. За некој ден пристигна и кујната. Таа е линеарна во една зона, според она што го договоривме. Кога ја поставија, констатиравме дека доколку се залепиме до прозорците, ќе има проблем со отворање на фурната. Колку можеме да се поместуваме, ќе зависи од фрижидерот. Затоа прво тој мора да се донесе во кујната, за да се постави, па потоа се околу него да се крои или евентуално преправа. Бидејќи беа двајца, а фрижидерот има 100 килограми, камерманот и режисерот станаа помошници, а јас камерман. Колку добро завршив работа, не знам, важно се гледа дека го однесоа и го ставија на место. Овој нужен зафат покажа дека можеме да се поместиме околу 6 см со целата композиција и тоа беше сосема доволно за да се задоволи функционалноста на кујната. Пред да го закачат висечкиот елемент, го избушија од долната страна, за на тоа место да се постават шукоа и прекинувач за лед светилката што ќе дојде под елементите. Замислата е наместо на зидот овие нешта да се сместат во елементот, а во внатрешноста ќе има маска што ќе ги скрие инсталациите и трафото за лед лентата. Сите горни елементи се на отклоп, сите рачки се вградни, целата кујна е бела, а корпусот сив. Останува уште плотната, за која мислам дека најдобро ќе биде да биде во бојата на корпусот, тоест светло сива. Во станот беа внесени гарнитурата, фотелјата, креветот и душекот, кои Цветан и Борјана ги имаат набавено многу одамна токму за тука. Треба да се донесат уште масата со столиците, за кои се договоривме да биде старата маса од баба им, која ќе биде пребојадисана во бело, а столчињата претапацирани. Интересен ми е фактот што бојата на зидот е идентична со онаа од фотелјата, иако ја нема видено дотогаш во живо. Остануваат помали работи во станот. Едната од нив се лајсните. Паркетарот на Цветан донесе мали дрвени лајсни кои ги пребојадисал во бело. Обично кога ставам бели лајсни, предпочитам да бидат полиуретански од HS декоратив или медиапански од Quickstep. Подоцна го испратив и мојот паркетар за да ги коригира нештата што мене не ми се допаѓаа. Зоки постави и преодни лајсни на сите позиции каде имаме спој со паркет и плочка. Дејан го коригираше зелениот зид во кујната кој ми се чинеше брановиден и помогна да се внесе машината за алишта која водоводжиите на Цветан не можеле наводно да ја внесат. Па еве им ја подготвена. Може да почнеме со вистинското уредување и дотерување. Завеси во спалната, единственото место кое ќе се затемнува во целиот стан. Убави, ленени и долги. Ги избрале адекватно. Мене ми се допаѓаат долги, ако им се видат непрактични, може секој пат да се скусат. Набавиле постелнина која се разбира дека е зелена и убава зелена боја, која речиси еднаква со онаа на зидот.
а креветот беше најтешкото парче мебел што сум го сретнала. Не се дига, не се поместува, не се мрда. Обично можам самата да го позиционирам, ама овој пат не беше возможно. Во една кеса најдов некои елементи кои му ги дадов на мајсторот од Арбор да ми ги состави. Тој тука беше на корекција и па дури не заминал да го искористам. Не знаев што е и на крајот видов дека е подвижна закачалка. Прилично практичен елемент за една спална соба. Донесовме огледала, едно големо за ходникот, едно долго а тесно за тоалетот. Лед лентата се закачи и поврза под елементите во кујната. Чичко Петар завршуваше со галантеријата за бањите и тука некаде сме при крај. Денот на предавањето е во знак на големото финално чистење и детали кои ми фалеа во просторот. Килим во спалната соба, за која мораа повторно да го подкренат креветот. Може да се намести и дневната соба. Ја отворив гарнитурата и го отворив килимчето кое ми го донесе Цветан. Се разбира дека е зелено. Малку ми изгледаше мал во однос на клуб масата, но и за тоа има решение. Секој пат можете малку да ги извртите нештата и да изгледаат и штосно и адекватно. Трпезариската маса од баба со незините столици во одличен мебел што се вистинско освежување на просторот. Малку вазни, малку украси, малку цвеќе, зеленчук и овошје, украси и две прекрасни слики кои ги закачивме во дневната. Најдовме декорација и за тоалетот, кој никој пат не мора да е празен и штур, туку и тој може да биде оплеменет со некои ваши украси, интересни фотографии и слично. Како и секој пат велам, деталите се важни. Па така и за овој стан, кој не го преполнувам со детали, зашто идејата е да биде отворен, слободен, свеж, како за млади. Да го пречекаме Цветан. Симфонија на осветлувањето. Егло, My Light, My Style. Производите на Егло може да ги најдете во салоните на Манекс. Леле, каков хаос. Не ми се влегува дома кога ќе помислам што се ме чека. Плакарите на Акрон ќе ви го разубават домот или канцеларијата, а во исто време вашата гардероба и документи ќе бидат безпрекорно организирани. Градините плакари на Акрон се вашиот излез од секојдневниот хаос. Слободно, одете си дома. Открите едноставноста. Пура вида од Ханс Грое. Ексклузивно во салоните на Шате, во Скопје и Битола. Епа, добар ден. Добар ден. Како си? Добро, супер, како сте вие? Зелен детал. Моля, Зелен детал. да се вртам или полек? Не. Добре. Супер. Тука си добре?
Што има? Осталата? Како остава? Пуна. Одлично. Треба да си ја испразниш. Обавезно. Обавезно. Да, ако сакаш точат едната да Нели? Идната детска. Вау. Цела празна. Супер. Ама устарот ви е супер. Одлично. Што ни го донесовте. Топ. Ходнича. Човече, одлично. Имате за цел да се огледаш, една фиоче, таму знаеш дека ти е апаратура, центар, ова, она, тука папучи, не знам што. Идемо како да погали. Дневна, трапезарија, чубаво. Топ. Леле, Бабиното бојава масиче најубаво. Да. Како добро испаднала бојава, човече, со... Да, многу ми се допаѓа материјалот што си го избрал. Бевме малку онака скептични во изборот затоа што пак нели тиркизмо. Дека е шарено, претпоставувам цвеќиња и така натака, ама мислам дека е топот и секој пат треба нешто малце вака да се разликува од само тиркизно и зелено што имаме наоколу и многу супер изгледа. Одлично е вклопено све. Ми се допаѓа и тој простор таму како е смислен, супер. Да, убаво изгледа, може вака со вазна, некој пат ако ви треба за джиджимиџиот и гледам дека сте патувале доста, сигурно ќе патувате понатаму. Па ќе имате доста веројатно сувенирчиња. И дневната, мислам дека е баш онака како што си ја побаравте некако. Така ми изгледа. Растеретена и баш оно првичното што го разговаравме дека не сака да е многу натрупано, баш онака растеретен и самиот простор е многу убав и дефинитивно се вклопуваат две бои. Да ти кажам, мислам дека луѓето што имаат ваков тип настанови, кога ќе ви ја видат терасата, ми се чини дека ќе го направат истото ова. Дефинитивно, да. Вака сега тераса кога ќе видиш испаѓа нешто, кога треба да напишеш нешто на надворешниот зид. Мора. Може понатаму? Можеме, како не. Ај кујна. Човече, одлично. Од овдека кш до таму. Леле, супер испаднато, одлично. Супер. Бела, нежна, добра. Да. Се имаш. Леле, селичките се топ. Супер. Ги имаш. Секаде. Да. Ајде да видиш што ти направивме од ходникот. Плакарче. Знаеш дека требаше да има. Да. Имаш еден предлог тука да биде машината, нели? Ама не е таму, тука. Тука. Джанкс. Топ. Те. Одлично. И ти се морам. Ова е тоа. За мене изненадување. Уп. Кај беше? Еве. Има место. Па нели има? Да, види. Дури мене ме собира. Леле, супер, топ. И се има што треба. Има. Супер. Чекај бањата да ти ја покажам. Ајде. Бањичка, со цел сменет распоред. Супер. Кај што иде, како иде. Добре. Тоа Важно, 2 мијалника добивте. И када. Топ овој простор, да, супер. Шолја поместена. Како? Јас знам. Да. Сигурно не? Знаеш. Кринати сме 10 цанти. Да. Супер, одлично. И спална. Вау. Еднаш ти беше розова, како по проектот. Ешо, Па ми рече не розова, чекај. Една зелена. Добро мислам. Ти цел стан зелен. И спалната зелена и многу е убава. Супер, ми се допаѓа те. Еве ти го дичето за идниот телевизор. Одлично. Имате доволно простор, дури и комодичка да си ставите или не знам за подцепнување. Така, да. И за еден цел плакар таму. Терасичките. Терасичките многу се допаѓа, да. Од надвор ги видов, прекрасни се. Да, од надвор тоа си можел да го видиш. Да. Сериозно. Да, клупата таму, да. И така, одлично. Зиркаш, а? Помал. Океј, ајде. Да ме испратиш сега ти мене. Ајде. Мораш да. Конечно, дефинитивно, да. Ја ти пожелам многу убави моменти заедно со Борјана. Фала. Да се наполните таа соба побрзо, да се испразните. Побрзо ќе биде. Последни напомени. Да, фала. Да, знам дека сте и двајцата такви спортисти, не знам. Да. Точно си водите ова. Да, дефинитивно. И така. Океј. Од мене толку. Драго ми беше уште еднаш и слободно повели. Кој ќе пројдеш од слободно? Или со камче или звони на долу, Важи. Ајде. Чао, поздрав. Си се изнасмеавме и си се изнарадувавме на конечно завршената работа, која некако излезе заедничка, зашто му дозволив доста пријатели и роднини да влезат во станот и да им помогнат, работите да се завршат добро и се разбира во полза на семејството. Да не заборавите како изгледаше на почетокот овој стан. Просториите се всушност тие, но промените се сепак коренити.
Се срушија тавани, се срушија зидови, се ставаат плочки, прозори, нови радиатори, се направи нова соба, тоалет, остава за машина за алишта и се осмисли сето со еден сосема нов амбиент. Ова е еден интересен простор во кој ќе уживаат, поради отвореноста, можеби смелоста во боите, фактот дека нема завеси на прозорците, а можеби и поради сликите. Силно ме потсетува на Амстердам, кој многу го сакам. Спојот на традиционалните елементи од баба со новите минималистички трендови е идеален. Решенијата што тука ги применивме, слободно може да ги ископираат сите во зградата и да го добијат овој ист простор, кој сега има дополнителни функции од она како што е првично испроектиран. Многу слобода во движењето, модерна нота и возможност да се полни со евентуални детали и во облик на мебел и во украси, која на секое многу младо семејство би сакала да им го оставам да го искусат. Едно е да се стокми просторот градежно и да се даде основната естетика. Второ е колку тие понатаму таа естетика ќе ја негуваат и надградуваат за да стане тој простор ексклузивно личен. Само да дополнам, зелената, сината и сивата боја на зидовите е трендот за 2014 година. Уживајте во новиот интериер на Ајде дома. Дали слушате добро? Ве боли ли грлото? Или ви тече носот? Веројатно е најдобро да одите во ординација за уво, нос и грло. А за да се чувствувате навистина пријатно кога сте таму, доктор Мери не повика нас.
Доктор Мери во Ајде дома. Недела, 15:35 на Телма телевизија.